Сега ќе имаме некој кој ќе има. Јас сум, јас сум. Почитувани, ние основачите и членовите Сашо Кировски, Јованчо Бујаровски, Христијан Димитриовски, Александар Илиевски, Филип Романски, Климент Ангеловски и извршниот одбор на Млади за Македонија излегуваме со ова соопштение за да ги прекинеме разните гласини и шпекулации кои се појавија во изминатиот период поради организирањето на Семакедонскиот собир на Бојкотирам, организиран од Млади за Македонија на 27.9.2018 година пред Собранието на Република Македонија. На сите горе наведени им беше одземен пристапот на Facebook страната Млади за Македонија од страна на еден од нашите основачи. По реакциите и барањата на членовите и основачите до мене како претседател на Млади за Македонија за одземениот имунитет на Facebook страната и негативните коментари од страна на нашите симпатизери по социјалните мрежи за избрзана одлука и астроturfing пропагирање, со што се руши угледот на Млади за Македонија, беше свикано заседание. На заседанието беше ставен предлог за гласање од страна на основачите за доверба на особата што ги одзеде нашите ингеренции и донесовме одлука за собирот на 27.9.2019 година. Едногласно беше изгласано да се отстрани особата од Млади за Македонија, која ги одзеде нашите ингеренции на Facebook страната Млади за Македонија, и беше донесена крајна одлука за собирот Бојкотирам на Facebook страната на Млади за Македонија со повик на 27.9.2018 година, која гласи, цитирам: „Ние, членовите и основачите, не сме сигурни во намерите на овој собир, кој стои во позадина на истиот и која е крајната цел. Се извинуваме на сите членови, сите симпатизери и цел македонски народ за нелојалноста која пружи нашиот член и пропагирањето на астроturfing пропагандата. Поради тоа се оградуваме од самоиницијативниот повик за собир пред Собранието на Република Македонија на ден 27.9.2018 година. Нашето мото на Млади за Македонија е обединување на македонскиот народ. Се со што ќе ви го прочитам и оригиналното соопштение испратено до медиумите за обединување на сите здруженија, кој истото се одржа на 23.9.2018 година во 17 часот пред Собранието на Република Македонија и се потпиша меморандум за истиот. Цитирам: „Организацијата Млади за Македонија објавува семакедонско обединување на граѓанските здруженија, македонските патриотски друштва, граѓанските иницијативи и граѓанските акции „Бојкотирам“, „Бојкотирај“ и „Македонија бојкотира“. Се со цел постигнување на единство на македонскиот народ, донесување на заедничка стратегија, зачувување на името Република Македонија, идентитетот на македонската нација и давање сенародна поддршка на претседателот на Република Македонија, професор доктор Ѓорѓе Иванов, за спас на Република Македонија. Поради тоа, ги повикуваме сите Македонци на семакедонски собир и сенародно обединување на 30.9.2018 година пред Собранието на Република Македонија, со што ќе има организиран превоз од сите градови. Официјалните соопштенија на Млади за Македонија ќе бидат соопштувани од овој момент на страната на Млади за Македонија. Се извинуваме уште еднаш за нечесната игра која се случи и рушењето на името на Млади за Македонија. Официјално соопштенијата ќе може да ги читате со нашиот новитет кој веќе се изработува на веб страната www.mladizamakedonija.mk. Бојкотирам, отфрлам, не прифаќам, не излегувам за промена националниот идентитет. Бојкотирам, значи демократски постојам, бојкотирам за спас на Македонија. Ви благодарам.